Brač. Ove proletni denovi, pred 6 godini, od etnoskog kale Makedonija vleguvaše vo špицот на војниот конфликт. Веројатно е прекусно време за залечување на раните и за личните травми. Може би побрзо ја развивме колективната свест дека со Украинска војна не се стигнува до меѓуетничка толеранција и општество на различности. До сега главно на темата што ни се случи 2001 година ги слушавме политичарите. Вечерова во Чуму, едни крај други, борците на ОНА и борците од составот на македонските безбедности сили. Ќе се обидеме со нивниот збор да се опишат борбите, жртвите, целите и мотивите. Дали политичарите со своите манипулации и колку нивните генерали со своите штабски игри заборавија на своите војници? А борци беа од специјалци до бизнесмени, од актери до криминалци. Што тоа на Македонија и се случи 2001 година? Имате милион верзии. Секој на свој начин ги интерпретира случувањата на конфликтите што беа белек за македонската ситуација во која се бараше излез. Се разбира, овој пат жаргонот нема да биде ни политички, ниту реторички, може би јасен, така како што некој се обидува да каже, да напише или да анализира. Прекусо е времето и за некаква, условно кажам, историска дистанца во која би можело да се даде јасна представа дали на Македонија и се случи конфликт, војна. Сум бил на илјадници вакви тематски округли маси на кои ова прашање нон-стоп лепдеше. Вечерашни ме гости мои би требало да ви бидат представени ни светлото на нивните видувања. Што на Македонија и се случи Поткале, во Липково, во Арачиново, во Вејце, во Карпалак, синонимите на одредени конфликтности во Јуботен, синонимите на конфликтноста во Македонија и разврската. Се разбира како пообичај, што ваква тема која е деликатна и која е на границата на етничноста или меѓуетничката толеранција, обично пишувате сите. И овој пат тоа ми се случи. На прашањето што обично го поставуваме на интернет за темата што вечерова ја обработуваме, еве само неколку одговори. Ние македонците сме свесни дека треба да живееме со малцинствата. Затоа ја напишав дека повеќе не е важно кој за што се борел, туку кој за што денес се бори. Ако пред 6 години малцинствата немаа права, дали денес и ден денеска немаат права? Напишал Игор Механџиски Куманово. Турците и ромите не се бореа со албанците, зарем албанците заборавија дека од Косово ги исчистија сите роми. Ги избркаа дури и од камповите за прифат на бегалците од Косово во Македонија. Заборавивте ли? Емил Сарав, Скопје. Арнанд од Скопје ми напишал. Тој што се бореше на овие простори знае и јасно ме зашто се бореше. Само нека се види уставот тогаш и сега. Правата на езидниците се темел на таа војна. Јасно им кажавме не на поделбите, сега пак борбата почнувала без пушки, а некои пак лелекаат зошто за нешто заедничко им треба партнер. Енвер Тафили, Тетово, Македонија. Драган од Шведска, сега Македонија, откако го има рамковниот договор, ки игра како што ки свират, а свирачите се големите сили за жал. И како што Драган ми напишал, веројатно јас би требало да кажам, не би навлегувал повеќе бидејќи оваа тема нема крај. Низиниот почеток ќе го видите низ дебатата во емисијава Чуму во која говорат непосредните актери на Рововската битка во кој луѓето кои вечерва пред стартот се поздравија, може би и не се догледува или може би се знаја, но пука едни кон други. Што тоа на Македонија се случи? Следете го Чуму, по ЕПП се враќаме со нивните искажувања.